Дени Стеловски от село Будаково. Млад земеделец. Се занимавам со сточарство. Обработувам околу 50 хектари земја, 20 хектари државно, 30 наша земја. И ако се, како што се кажува дека ќе се продава државното земјиште, би било убо. И имам интерес за купување, да. Произведуваме житни култури, ченка, тутун, пипер, од се. По она ќе биде и за во банка, кога ќе бараме кредити, ќе биде наше. Нема да ја работиме под концесија. Сме заинтересирани многу да купиме, да, затоа што имаме вистинска потреба. Ќе инвестираме за да можеме да работиме како што треба, за да може да живееме, ќе биде добро за сите нас, и за нас, и за државата, и за сите, за да можеме да се развиеме, за да живееме. Ние не сме багабонти, туку работници, што работиме со труд, со своја пот произведуваме, речено. Вистина работиме и на сонце, и рано, и навечер, и не знам што како, се мачиме.